Јас мислам дека постигнување во претходните 4 месеци, иако немавме конечно решение, беше фактот што Република Бугарија многу јасно искажа дека не спори идентитетските атрибути на народите кои што живеат во Република Северна Македонија, и мислам дека тоа е добар почеток за создавање на доверба, и ние почнуваме од таа одредба, односно од тој јасно искажан став на бугарските власти дека воопшто не спорат идентитетски атрибути како што е јазикот и етничката припадност на граѓаните и кои што живеат овде, така да продолжуваме да разговараме во рамки на тоа што го предвидува договорот. А тоа е да се разглобува историјата во контекст на образованието, односно историјата во функција на образованието, а не историјата во функција на идентитетот. И мислам дека клучната забуна која што доведува до оваа ситуација е токму таа нејасна дистинција. Дека историските комисии не разговараат за историјата со цел да се одреди идентитетот на народот, туку да може да се елиминираат стереотипите од минатото, кои што ги прават, кои што се создадени во различни историски контексти и под различни државни интереси, а кои што ги прават народите да се непријателски. И сметам дека таа улога на комисијата треба поревносно, побрзо, подинамично, со цел да се најдат заедничките точки. Едноставно тоа што велам, од камењата на зидовите да создадеме мостови помеѓу двете држави. Тоа е улогата на комисијата и тоа треба да продолжи да се направи.